Конечно ќе се сервисира компјутерскиот томограф во Штипската клиничка болница. Склучен е договор со властени сервисери, кои откако ќе отпочнат со сервисирање, за една недела апаратот треба да го стават во функција и тој да влезе во системот Мој термин. Што се однесува до компјутерската томографија, која веќе подолго време е надвор од функција, од причина што вредноста, проценетата вредност е повисока и имавме меѓународен тендер, веќе е завршена процедурата за јавна набавка и склучен е договорот со фирмата која единствен понудувач имаме. Бидејќи станува збор за меѓународен тендер во износ од 1.600.000 денари, процедурата е долга и е потребно малку повеќе време за целосно да се испочитува законската рамка. Станува збор, нели, за сервисери кои што не се под нас, тоа се скопски фирми, не овластени тела кои што имаат низ цела Македонија машини, така да и тука беше донекаде и правната процедура која што требаше да се испочитува, Советот за јавни набавки, нели, 58 дена чекање, жалби, значи, апсолутно една долга процедура, меѓутоа тоа беа законските рамки, тоа се нашите можности. Поради истрошеност на специјална цевка за снимање, компјутерскиот томограф не работи од мај годинава, па пациентите беа приморани ваквите дијагностички прегледи да ги вршат во Струмица или Велес. Инаку Штипската клиничка болница компјутерскиот томограф го доби во 2012 година, како дел од големиот тендер на Министерството за здравство. Покрај томографот, болницата тогаш доби и магнетна резонанца и ангиограф.